го следите дневникот на регионалната К1 телевизија во 20 часот добро вечер. Коњаницата на Илендинскиот марш традиционално пристигна во Вилес. Следуваат останатите настани на Станина. денот, останете со нас. Се модернизира македонското здравство, опрема вредна 6,2 милиони денари ќе се набави за потребите на Обштата болница Вилес. Министерката за култура во посета на Кавадарци се реновира домот на културата. и линдинската конјаница на кон Славното Крушево. Упрема вредна ше заперка 2 милиони динари ќе се набави за потребите на општата болница во Велес. Министерството за здравство презема сет мерки кои ќе овозможат значително зајакнување на капацитетот и специјалностите на болницата, истакна министерот Никола Тодоров. 115.000 жители од Велешкиот регион, како и околните населени места, секој дневно гравитираат во Обштата болница во Велес. За нивни потреби, Министерството за здравство презема сет мерки, кои ќе овозможат значително заекнување на капацитетот и специјалностите во болницата. Темелните анализи на податоци од системот Мој термин, кај одредени специјалности покажале голем број упатување на пациенти во скопските клиники. За илустрација во изминатите 6 месеци од почетокот на годината, од општата болница Велес во сите специјалности се креани вкупно 4250 упати, а кон универзитетските клиники во Скопје и кон градската општа болница 8 септември. Конкретно во специјалноста гастроентерохепатологија се креани 192 упати кон скопските клиники, додека во специјалноста урологија се креани вкупно 130 упати а кон овие здравствени установи Од овие причини, за потребите на Велешката болница ќе биде набавена нова опрема, вредна 6,2 милиони денари, за што Министерството за здравство веќе отпочна постапка. Од тука детектиравме потребата со оваа постапка за јавна набавка за потребите на Велешката болница да набавиме. Ендоскопски сет за урологија, гастроскоп и апарат за анестезија. Покрај тоа што овие специјалности ќе ги зајакнеме со нова опрема, сакам да истакнам дека во областа на гастроинтерохепатологијата една докторка Годинова започнала со специјализација, така што оваа специјалност ќе биде дополнително и кадровски зајакната. Ваквата воспоставена практика за зајакнување на специјалностите во општите болници и низ државата, истакна министерот Тодоров, дава бенефит пред се за самите пациенти кои зрастените услуги ги добиваат поблиску до местото на живеење, а истовремено се рестретуваат и скопските клиники. Во рамки на владениот проект декада на ромите започнаа градежни активности и обнова на пет улици во Велешката населба Рамина. Според потребите и барањата на местното население, во наредниот период ќе биде обновена и водоводната мрежа. Со реконструкцијата крајно се решава инфраструктурниот проблем во овој дел од градот. Започна реконструкција на пет улици во пределот на населбата Рамина. Со инфраструктурната обнова ќе бидат опфатени 4000 метри квадратни кои ќе бидат нивелирани и бетонирани. Во наредниот период, според барањата на местното население, комплетно ќе биде обновена и водоводната мрежа. Во овој дел веќе се реши проблемот со свлекување на земјиштето со изграббата на два подпорни дзида. Со реконструкцијата според градоначалникот Чадиев трајно ќе се реши инфраструктурниот проблем на жителите од овој дел од градот. Пет крака на улицата Јордан Журнов ќе бидат завршени, ќе биде реконструирани дел од краците на Благој Кирков, ќе биде дел реконструиран исто така и од Благој Страчков. Значи едноставно, комплетното санирање на овој потек на на ова место кај што се навеѓаме за наредниве 30 дена ќе биде завршено. Реконструкцијата на улиците е во соработка со министерот без ресор Неджет Мустафа во рамки на проектот Декада на Ромите. Денес почнуваме овој потфат да го е, да решиме дефинитивно после децелинското прашење и сериозен проблем на ромската заедница во овој дел и мислам дека од денес па натаму, ромите е дефинитивно ќе го променат својот живот, ќе ги подобрат условите и на своите деца и на нив. Жителите задоволни од започнатите градежни активности со кои значително ќе им се уреди животната средина. Господинот градначалникот Чадиев значи и ни помага на сите нас тука. Толку време беше заборавени, оваа улица тука наша, он од неговата страна се е направен. Целиот проект чини 2 милиони и 700 000, 000 денари, од кои 35 илјади евра се обезбедени преку декадата на ромите, а остатокот ќе биде обезбеден од општинската каса. Цените за изработка на геодетски елаборати за обележување на шуми во приватна собственост се намалени. Новиот поевтин тариф кој се најавуваше долго време стапи на сила за повеќе од 50% е намалена цената за геодетски елаборати за површини до 1 хектар. Собствениците на приватните шуми веќе од овој месец може да го почувствуваат економскиот бенефит од намалување на цената за изработка на геодетски елаборат. Ако до сега, О домашниот буџет за изготвување на елаборат за шумска површина од 1 хектар требаше да издвојат скоро 15.000 денари, сега по последната владина одлука ке издвојуваат само 7. Од ова поефтинување директна позитивна има имаат најмалку 15.000 лица кои што на годишно ниво имаат потреба да од изготвување на овие елаборати, бидејќи истите се еден процесен услов за добивање на одобрението за сеча на огревно дрво, кој што овие лица го користат или за собствени потреби, за затоплување во рамките на зимскиот период, или пак за стопанска дејност преку која што обезбедуваат приходи за себе и за своето семејство. Според статистиката, во Македонија има околу 200.000 парцели приватна шума. Како собственици, се јавуваат околу 50.000 граѓани. Министерката за култура на Република Македонија денеска беше во посета на Кавадарци, каде оствари средба со градоначалникот на Обштина Кавадарци Александар Панов и со директорите на културните институции во градот. Се реновира домот на културата во Кавадарци. досега сега поставени се нови седишта во салата при домот, а ке следат и други реконструктивни зафати. Министерката за култура на Република Македонија Елизабета Канчевска Милеска денеска беше во посета на Кавадарци. Целта на посетата беше домот на културата и неговото реновирање. Неодамна беа поставени 260 нови седишта во салата при домот, а ке следат и други реконструктивни зафати, најави министерката. 1.500.000 денари е инвестицијата вложена во реновирањето, а проектот е реализиран благодарение на заложбите на Министерството за култура и Обштина Кавадарци. Големо задоволство што можеме сите заедно да го промовираме овој проект за кој што се заложивме заедно со градоначалникот да го реализираме, тоа е обнова и поставување на нови седишта во големата сала во Домот на културата, така што, така што самата сала си го доби својот сијај повторно, обновени се и набавени нови 260 седишта во салата, кои што се веќе поставени и се разбира дека непречено се тоа ќе помогне за реализација на многу голем број на манифестацији и проекти кои што се реализираат овде во Домот. Министерката имаше средба и со градоначалникот на Кавадарци Александар Панов, на која беше разговарано за досегашната идната соработка на Министерството за култура со Обштина Кавадарци, а сето тоа за развој на градот кој има богата културна традиција. Сега можам слободно да кажам дека Кавадарци има три културни институции кои што имаат еден европски лик нешто што ни остана и што е плот на, на идни заложби е сцената и она што е за сцената, односно она што не се гледа, кој што се договоривме со министерката да во идното буџетирање со принцип на 50-50 го завршиме. Благодарност за инвестирањето во домот на културата Иван Мазов Климево Кавадарци изрази и директорот Владимир Темков со надеж дека соработката ќе продолжи и во иднина. Јас сум радосен бидејќи нели Министерството за култура не застанува овде, го, го поддржува Домот на културата во последните 10 години и ќе продолжи да го поддржува во капиталните инвестиции. Во делот на издавачката дејност редовно се дистрибуираат книги до сите библиотеки низ државата. Со новите измени во законот ке може книгите во библиотеките за интересираните граѓани да ги купуваат по прифатливи цени, најави министерката Канчевска Милеска. Библиотеката во Кавадарци може да се пофали со добра снабденост и заинтересираност на кавадарчани за читање. Наместо во јули фестивалот на античка драма Стоби ќе се одржи од 5 до 22 септември на сцената на театарот Јордан Хаджи Константинов Джинот. Организаторите начално ја имаат програмата кои се театри ќе се најдат на сцената на Велешкиот театар, но конечната листа на учесници се очекува да биде дефинирана кон крајот на август. Промената на датумот и локацијата на интернационалниот фестивал на античка драма Стоби ќе ги промени и театарските имиња на учесниците. Иако организаторите кои потврдија дека фестивалот ќе се одржи од 5 до 22 септември, начално ја имаат програмата кои се театри ќе се најдат на сцената на Велешкиот театар, но конечната листа на учесници се очекува да биде дефинирана кон крајот на август ќе ќе ни оставите уште малку време затоа што ние веќе договоривме ќе ни оставите уште малку време да не ги спомнуваме сега точно конкретно кој ние знаеме веќе кој но правиме промена на, на термините сега можеби некој во тој период нема да може можеби ќе донесеме сосема сосема нови э, странски групи. Промената на локацијата можеби ќе биде попримамлива за театрите кои претходно сакале да учествуваат, но не можеле поради немење технички можности на античката сцена, велат организаторите на фестивалот. Во принцип э, представите кои што сте направени на, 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 античка тема во последниве не знам се направени во затворен простор ние кога правиме представи на античка тема ја ja, освен во Велес и во другите театри ги правиме во затворен простор така и ти ги играме во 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 театар. Иако не ги и имињата на театрите кои ќе учествуваат на 14-тото издание на интернационалниот фестивал на античка драма Стоби, најавија дека оваа година бројот на учесници ќе биде зголемен. 10 театарски имиња со свои представи ќе бидат изведени на сцената на Народниот театар Јордан Хаџи Константинов Џинот, а можеби меѓу нив ќе се најде некој од театрите од Казахстан кои уште од минатата година покажаа голема заинтересираност за учество. Свети Николчани традиционално со конјаници и прослава го чествуваат големиот Илинден. На овој начин, жителите ја возобновуваат традицијата која со години се нагувала на ова тло. Повеќе во прилогот на колешката Надица Бисиновска. Десетина конјаници, символ на Неманичката конјаница, тргнаа на пат кон историското Крушево. Тие се дел од традиционалниот Илинденски марш, кој ќе заврши со чествувањето на Илинден на Мечкин камен. Под покровителство на локалната самоуправа на општина Свети Николе и градоначалникот, во село Неманизи се организира прослава по повод и линденскиот конички марш. Во црквата Пресвета Богородица се одржува молбен за благослов на коњаниците. Благословот Господе на вас. Амин. Благословот Господе на вас. Амин. Благословот Господе на вас. Амин. Неманичките линденски средби се организираат од 2009 година, а граѓаните со своето масовно присуство и даваат големо значење на оваа манифестација која има регионален карактер. На овој начин, жителите ја возобновуваат традицијата која со години се негувала на ова тло. членови на планинарското друштво Чеплес ја заврши експедицијата Алпи. Во изминати веденови тие успеа да ги искачат двата највисоки врва на двата масива во Италија. Членови на планинарското друштво Чеплес ја заврши експедицијата Алпи. Во изминати веденови тие успеа да ги искачат двата највисоки врва на двата масива во Италија, Пунта Пенија на Мармолада, највисокиот врв на Доломитите, 3340 метри, и во Словенија, Јулиски Алпи, Триглав, 2864 метри. Според програмата, Предвидено било да се искачи и Мон Блан, но поради изгубен човечки живот на 4 часа пред да го поминат кулоарот на смртта, Француската алпинистичка федерација, Горската служба за спасување и жандармеријата го забраниле искачувањето од јужната страна. Сепак, членовите на планинарско друштво Чеплес освоиле една етапа од вкупно три, односно планинарскиот дом Тетрус, 3167 метри. коњницата на Илендинскиот марш по 37-ми пат се упати кон славното Крушево. Обштина Велес традиционално вечерва ја пречека коњаницата. Велешани и Гурди на своето минато со ора и песни им посака срекем пат на комитите до славното Крушево. Коњаницата на Илендинскиот марш по 37-ми пат се упати кон славното Крушево. На својот пат коњаниците застанаа во Велес да се поклонат пред славните велешки војводи, до Курчев офицерчето и Алабакот. Пред споменикот подигнат во нивна чест и во чест на бројните комити и линденци од Велес. Задоволството да се биде комита го изразија сите учесници на Елендинскиот марш. Велат дека тоа е најмалку што можат да го сторат за да изразат почит на своите предци. Се разбира дека е големо чувство, и задоволство големо. Еве денеска цел ден сме на коњ. Меѓутоа, прашате било кој од комитите, Нема ни еден да призна дека е уморен. Задоволството е големо. Се разбира дека ние и по не знам колку жешко сонце и не знам дош да не фати, имаме големо задоволство да бидеме конјаници. Возвишено, по стапките на или денците на нашите предци, традицијата на не се заборави. Најмалку што може да направиме е да се поклониме на нивната само жртва, затоа што ние сме благословени да го живееме нивниот сон 24 години независна Македонија. Обштина Велес традиционално ја прече како њаницата. Во спомен на сите велешки и линденци, градоначалникот свечено го предаде знамето на Велес да го развијат на гумење и мечкин камен. Исто време го предадовме и знамето на Обштина Велес да го однесат на мечкин камен, да го постават на гумење традиционално, Со тоа Велес се придружува кон пославата на 2 август денот на нелиденското востание кое е што е од огромно значење и за Велес и за македонскиот народ и за цела нација. Велешани горди на своето минато со ора и песни им посакаа среќен пат на наследниците на комитите до славното Крушево. Над 8200 граѓани купиле едномесечни зелени картони, откако на сила стапи владината одлука за нивно повторно воведување, со ефтини кредити до повеќе работни места. За овие и за останатите вести од Македонија во продолжение. Над 8200 граѓани купиле едномесечни зелени картони, откако стапи на сила владината одлука за нивно повторно воведување. Осигурителните компании од 18-ти минатиот месец па до сега издале околу 28.000 зелени картони од Националното биро за осигурување кои располагаат со вкупните статистики, велат дека овој период од годината се повеќе луѓето одлучуваат да изводат месечна зелена карта, најмногу оние кои еднаш годишно одат надвор од границите за да посетат посакувана дестинација. Од акционерското друштво осигурителна полиса потврдуваат дека 35 до 40% од оние кои што лани ваделе годишни сега имаат извадено само месечни зелени карти. Дополнително ќе се утврдува какви ќе бидат ефектите од введувањето на оваа мерка през на премијата што ја остваруваат осигурителните компании, а која што беше донесена за да се намалат трошоците на граѓаните кои патуваат поредко. Цената на едномесечна зелена карта за помалите автомобили чини 30 евра, за оние над 66 кВт 50 евра. Годишниот зелен картон и понатомо останува да важи и чини 90 евра за патничките и 280 евра за товарните возила. Повеќе од 60% се искористени средствата од четвртата кредитна линија од Европската инвестициона банка во износ од 100 милиони евра. Ефтени кредити за мали и средни предпријатија покажуваат податоците на Македонската банка за поддршка на развојот кој е спроведува оваа кредитна линија. До сега се повлечени вкупно 6 транши од последната кредитна линија во вкупен износ од околу 62 милиони евра. Како што информираат од Народната банка за подршка на развојот, на почетокот на август се очекува да се повлече уште една транша во износ од 10 милиони евра. Со четвртата кредитна линија од 100 милиони евра, до сега се финансирани 303 проекти и отворени се 1041 работно место. Владата обезбеди 4 кредитни линии во износ 350 милиони евра ефтени кредити за мали и средни предпријатија, со цел да им обезбеди поефтен капитал за стопанисување и да ја зголеми ликвидноста во време на светска економска криза. До сега со овие средства се финансирани вкупно 1522 проекти и отворени се 6344 работни места. Просечната месечна исплата на нето плата по вработен во мај 2015-та изнесува 22.071 денар и представува зголемување за 2,7%. Според податоците на Државниот завод за статистика, Зголемувањето е резултат пред се на зголемувањето на просечната месечна исплата на нето плата по вработен во секторите, уметно забава и рекреација за 15,8%, други услужни дејности за 7,5%, И дејности на здравствена и социјална заштита за 5%. Зголемување на просечната месечна исплата на нето плата по вработен во однос на претходниот месец е забележано во следните сектори: стручни научни и технички дејности за 6,1%, уметност, забава и рекреација за 5,4% и информации и комуникации за 5%. Просечната месечна исплата на бруто плата по во мај 2015 изнесува 32.393 денари. Во мај 2015-та, 1,6% од вработените во Македонија не добиле плата. По донесувањето на законот за прекршоци од страна на собранието, институциите веднаш започнаа со процес на усогласување на своите материјални закони со овој системски закон. Портпаролот на владата на Република Македонија Александар Георгиев потенцира дека денес на владина седница беа усвоени над 20 на закони од различни области, како земјоделие, трути социјална политика, економија, финанси и царина. А од вестите од светот, Атинската берза останува и понатаму затворена. Албанската полиција заплени повеќе од 3000 фалсификувани евра. Албанската полиција во примарскиот град Валона заплени повеќе од 3000 фалсификувани евра, јавуваат албанските медиуми. Во акцијата го уапсени 30 годишен албански државјанин, ке кого полицијата пронашла над 50 лажни банкноти во поени од 20 и 50 евра, а во неговата работилница запленили компјутер, принтер и скенер кој ги користел за фалсификување на парите. Полицијата апелира до граѓаните особено до туристите да внимаваат бидејќи не се знае колкаво количество на фалсификувани евра се пуштени во промет ваквиот апел важи за македонските туристи кои во овие летни денови ги има во се поголем број во Валона но и во другите градови од албанското крајбрежје Атинската берза ќе остане затворена се до објавување на министерската одлука со која ќе се нареди таа повторно да почне да работи, сообшти вчера вечер Грчката комисија за пазар на капиталот. Предходно, Европската централна банка не го прифати барањето на Банката на Грција и Комисијата за пазар на капитал за повторно отворење на Атинската берза без ограничување на грчките инвеститори, кои нема да можат да ги користат постоечките депозитни сметки за купување на акции. Кошаркарската репрезентација ги започна подготовките за настап на предстојното европско првенство. Пети пора за младите кошаркари. Колешката Емилија Ничовска ги има деталите за домашниот спорт. На единствениот представник во Европските купови тимот на работнички му преостануваат уште два дена подготовки пред Сребата со Трабзон спор на националната арена Филип II. На мечот од третото коло од квалификациите од групната фаза, Трапзон спор ја доби фаворитската улога, што неколку пати македонскиот фудбалски вице шампион ја покажала како погрешна прогноза. Трапзон спор веќе денес е во Македонија, а вечерва ке го одработи и првиот тренинг. Првиот од двата дуела ќе се одигра на домашен терен в четврток со почеток од 20 часот. кошаркарската репрезентација под раководство на новиот селектор Маријан Србиновски. Во салата на спортскиот центар Јане Сандански ги започна подготовките за настап на престојното европско првенство. На надпроворувањето кој ќе започне на 5. септември, на располагање се сите кошаркари кои беа на списокот со кандидати за европското првенство. Најдоцна на четврток се очекува подготовките да ги започни американецот Ричард Хендрикс. Подготовките ќе траат до 6 август, а веднаш потоа репрезентативците во Охрид ќе одиграат две контролни средби со Украина и Израел. На европското првенство Македонија ќе игра во групата во Загреб заедно со селекциите на Грција, Хрватска, Словенија, Холандија и Грузија. Пласман во следната фаза ќе обезбедат 4 најдобро пласирани од четирите групи. Останатите надпревари ќе се играат во Германија, Франција и Летонија. Македонската јуниорска кошаркарска репрезентација во последното петто коло од групата Д на Европското првенство го загуби и петтиот на поред. Во продолжението на шампионатот, младите кошаркари ќе продолжат со игра за пласман од 17. до 24. место. Избраниците на Саша Димитриеви ке одиграа рамноправни три четвртини, но падот на динамичната игра во последниот период ја искористи селекцијата на Австрија за постигнување 27 поени и извојување победа. Најефикасни во нашиот состав на мечот против Австрија беа Робев со 17 и Ненад Димитриевик со 14 поени. Утре е слободен ден за учесниците на Европското првенство од Б дивизија, а веќе потоа македонските јуниори најверојатно ќе против Шкотска како последна селекција од групата С. Хрватскиот интернационалец Лука Циндрик во новата сезона ќе го носи дресот на ракометниот првак Вардар. Трансферот во црвено црните се уште не е официализиран со договор, но подпишувањето се очекува да биде до крајот на неделата кога ќе пристегне потребниот сертификат. Во меѓувреме Циндрик веќе ги започна тренинзите со новиот тим. За Вардар ова е петтиот нов ракометар кој го донесе во своите редови. Или трет кој минатата година беше делов Металург по Деан Манасков и Мијајло Марсеник. Црвено-црните во рамките на подготовките ќе настапат на турнири во Србска Канјиже и Скопје, а првиот надпревор Лигата на шампионите се очекува да биде на 19 или 20 септември на гостински терен кај Монпелје. Во групата на Вардар се и Барселона, Киелце, Колдинг, Пик, Сегет, Рајн, Некар, Левен и Кристијан Видал подпиша за Бајерн Минхен, Серхио Рамос останува во редовите на Реал Мадрид, Фелипе Мело во Интер, вести од Мегународниот спорт. Германски Бајерн Минхен официјално го представи Артуро Видал како ново големо засилување на тимот. Чилеанскиот фудбалер помина успешни 4 години во дресот на старата дама, но единствено не успеа да стигне до титулата во Лигата на шампионите, која му е зацртана цел со новиот тим. За неговите услуги, баварците на Ювентус ке му платат 40 милиони евра. Видал подпиша петгодишен договор со Минхенскиот клуб, каре ке го замени Бастиан Швайнштайгер кој премина во редовите на Манчестер Юнайтед. Видал веќе е искусен во германската Бундеслига во дресот на Баер Леверкузен, Кузен, за кого одигра 117 надпревари и постигна 15 голови. Еден од најдобрите играчи на Реал Мадрид, Серхио Рамос, останува во редовите на Кралскиот клуб и покри бројните шпекулации за несогласувањето со претседателот на клубот Флорентино Перес. Сега преостанува менеджерскиот тим на Рамос и Реал да ја утврдат вредноста на договорот, кој повторно ќе го подпише 29-годишниот дефанзивец. Во Италијанската лига пак, Интер преку брони трансфери се обидува да ја врати добрата форма. Фелипе Мело е на новото засилување на италијанскиот тим, за кого на турски галата Сарај му платат оштета од 3 милиони евра. Мело веќе е искусен во серија А по своите настапи за Фиорентина и Ювентус. Славниот фудбалер Дидије Дрогба својата кариера ќе продолжи во фудбалската лига на Соединетите американски држави. Емелас лигата останува особено атрактивна со доаѓањето на звучни фудбалски имиња од европско тло. Сега веќе поранештиот напаѓач од Челси потпиша 18 месечен договор со канадски Монтреал Импакт. Репрезентативецот на брегот на слоновата коска на годишно ниво ќе заработува по 3 милиони долари. Дел од Американската лига веќе се и Франк Лампарт, Стивен Джерард, Рикардо Кака и Андреа Пирло. Дидије Дрогба во својата кариера до има постигнато 263 голови, со што го оправдува епитетот за да најдобар стрелец на сите времиња. Денеска имавме сончево, топло и ветровито време. Да Де ја проследиме деталната временска прогноза за наредните денови. ова беше последната информација за денес. Останете и понатаму со програмата на К1. Пријатно!